Романот «Фокус» на нашиот сограѓанин Тодор Богев е неодамнешно издание на издавачкиот Центар 3. За него новинарот Билјана Велковска во излогот на книги на културното карче на дневниот весник Вест ке напише. Стожерен лик во романот е електроничарот со иницијал Т, кој живее во некој град во внатрешноста на Македонија. Користики се само со иницијалот, Богев го гради ликот на електроничарот постепено со секоја нова глава, доволувувајќи по еден аспектот неговиот живот, но и ја нагласува неговата универзална димензија. Напорот да се осознае внатрешниот свет и да се дојде во допир со својата духовност, притоа борејки се со тривиалностите на животот, го прави електроничарот парадигма на современиот човек што се бара себе си. Пишува прецизно и одмерено, романот говори за фокусот на светот, а за секој од нас тоа е сепак посебна работа, затоа што фокусот на нашиот свет сме самите ние. Промоцијата на книгата «Фокус» во Кавадарци се очекува да се случи наскоро. Почитувани пријатели, дами и господа, почитуван читателски аудиториум, присуствувате на промоција на книгата «Фокус», мое авторско дело во издание на издавачкиот Центар 3 од Скопје. Промоцијата на оваа книга ќе се случува во две нивоа. Првото работното е ова кое што се одвива во моментот, а покасно како второ ниво на промоција ќе биде организиран мини уметнички коктел со поетски читања проследени со музика и пригодна забава. За датумот, местото и часот на одржувањето на уметничкиот коктел, преку медиумите ќе бидете навремено известени и поканети да присуствувате заради заедничко дружење. Фокус е роман од типот новела, која како стил е карактеристичен за ренесансната проза. Бидејќи новелата «Фокус» заговара хуманизам, ја потенцира човеколиката пред се биолошко-хумана димензија на светот во кој што живееме, ги заговара и реафирмира античките вредности, кои како дострели се печат и обележие на некогашниот живот и случување од оваа подемија на која што денес живееме. Па заради сето ова, предходно наведеното книгата «Фокус» несомнено се позиционира во типот на проза, карактеристична за уметничкиот правец, наречен Ренесанса. Уметноста е обштествено корисна и оправдана, неизина најзначајна улога е таа да служи како олеснувач на животот, но и како двигател и разубавувач на секојдневието во кое што живееме. Уметноста, според мене, всушност на некој начин е своевиден израз на толкување на животот и презентирање на лична филозофија и собствен светоглед кон животот од страна на уметникот, преточено и изразено преку неговото творештво и неговите уметнички остварувања. Европската цивилизација и формирањето на нејзината основна културна матрица, според мене, започнува баш со Ренесансата, која се појавува со силна движечка енергија за европскиот културен простор, кој со творештвото на Ренесансата се започнува од нула, од почеток. Свртувајќи се кон природата како поле на собствена инспирација за уметничкото креирање на начин вообичаен и својствен за некогашните стари антички мајстори на уметноста. Во мојата проза, која мислам дека првично успеавме да ја назначиме како ренесансна и заради тоа како многу значајна, ќе прочитате за една забележана хроника за едно неодамно изминато време изгубено во неповрат заедно со постепеното заминување од животната сцена на актерите кои што го сведочиле. За животот и секојдневието на едно повеќе члено семејство, каде што се испреплетуваат животните приказни на 4 различни генерации на членови од семејството, кои се работуваат и живеат во заедништво под еден заеднички кров. Ќе прочитате за некогашниот нивен живот на село, за случувањата на кои биле сведоци тие, како например да го набравам едно од позначајните некогашното археолошко откривање на локалитетот Стоби и големото значење што во јавноста му се предавало на тој чин во тој миг.
Подосна фасцинацијата на помладите членови од семејството пред сената од феноменот на амфитеатрите оди до таму што заради ехото што се создава во нив од секој артикулира звук, во фокусот на амфитеатрот нив ги поврзува со митот за Нарцис и трите нимфи. Во легендата, нимфите заради копнежот и довикувањата по Нарцис, потикнати од неговата неодолива убавина, заради невозвртената љубов, се претвориле во ехо. Тие преку ехото, како повратен ефект на нивните силни копнежи и довикувања, со намера да му се доближат на Нарцис, неговата убавина ја доживеале во себе, во средиштето на собствената внатрешна природа. А тоа е всушност една од главните поенти на оваа книга, секој да се сака и почитува пред се најмногу себе си, во себе да ги открие најголемите тајни и да ја пронајде најголемата љубов и убавина, а потоа на ист начин со почит да се однесува и кон останатите луѓе. Во фокус главниот лик Т се запрашува за смислата на животот. Тој низ наблюдување и проучување на секојдневието ја бара и сака да ја открие хуманата димензија на животот и смислата на живеењето, а неа ја пронаоѓа во добрината и емпатијата. Тој како најголем предизвик на животот го издигнува чинот или остварувањето на намерата за воспоставувањето на баланс на човекот помеѓу неговата животна рутина, која е исполнета со самопрегор, пожртвуваност и борба за остварување на што поуспешен и поквалитетен живот, со другата страна која служи како противтежнение на овие стресни животни состојби, а таа е живеењето на човек со елан и безгрижност, живеење пред се во спој со природата, со непреченото уживање во низините непресушни убавини. Пред самиот крај на оваа промоција на Фокус, ве повикувам да ја прочитате оваа моја најнова книга и ве уверувам дека ќе бидете пријатно изненадени од нејзината оригиналност и авторска автентичност. За крај, во целост ќе ја слушнете рецензијата за книгата од Билјана Велковска во излогот на книги на културното каче на дневниот весник Вест. Романот «Фокус» на Тодор Богев е неодамнешно издание на издавачкиот Центар 3. Стожерен лик во романот е електроничарот со иницијал Т, кој живее во некој град во внатрешноста на Македонија. Користејќи се само со иницијалот, Богев го гради ликот на електроничарот постепено, со секоја нова глава, долувувајќи по еден аспект од неговиот живот, но и ја нагласува неговата универзална димензија. Напорот да се осознае внатрешниот свет и да се дојде во допри со својата духовност, при тоа борејќи се со тривијалностите на животот, го прави електроничарот парадигма на современиот човек што се бара себе си. Пишува прецизно и одмерено, романот говори за фокусот на светот и за секој од нас, тоа е посебна работа затоа што фокусот на нашиот свет сме самите ние. Јас одбрав еден мал извадок од книгата, кој сега би сакал Мирјана да го прочита, да се добие еден увид за каква книга станува збор. И така, кога се прибира во својата соба, та размислуваше дека се заокружило неговото трагање и пред него се открила една голема тајна, која велеше дека потребата од здружување меѓу луѓето не е некоја факултативна споредна работа, тука е еден од основните принципи според кој функционира човештвото и дека тој принцип треба максимално да се користи со постепено остранување на сите препреки што не го дозволуваат исполнување на некој дар како што правил Зевс, кој во прво време бил многу налутен поради тоа што Прометеј го направил огнот достопен за луѓето, зашто знаел дека Прометеј, подарувајќи им го огнот на луѓето, им подарил социјална природа која ќе им овозможува да си помагаат и да се здружуваат работејќи на остварувањето на големи и заеднички цели, како што дотогаш можеле да прават само боговите. Здружувањето на луѓето во активна, психолошка, ментална, па и енергетска целост е најочигледно во амфитеатрите, кои ги имаше многу на просторот по кој че кореше Т,
па може би нивното присуство на некое подсвесно ниво го тераше да трага по она што било и функционирало во минатото, а кое можеше еднакво да се однесува и на сегашноста и на иднината. Една од главните поенти на амфитеатрите да се постави тема што ќе биде во фокусот на вниманието и со одредените дејства на сцената, гестовите, мимиките, зборовите, алузиите, целта е да се фокусира вниманието на изведувачот како и на публиката, конишката на вредностите и емоциите што се сака да се доловат и споделат меѓу присутните во амфитеатрите. Та си мислеше дека може би не е време за нова ренесанса, за нов залет, за нови пробеви кон височините, црпејќи од старите мокни корени што се длабоко долу во почвата. Нови пробеви, размислуваше тој, би се добиле со издигањето на чинот и потребата на собственото самозапознавање како најголем животен предизвик, зашто тоа е поле кое е најмалку го владееме и на кое има простор да се извршат најголеми пробеви и најголеми дострели. Сократ, кој се сметал себе си за многу мудар човек, кога отишол во пророчиството во Делфи, на неговиот влез прочитал една чудна мисла, една чудна реченица која гласела: «Запознај се себе си, ќе го запознаеш целиот свет». Во тој момент нему му дошла една многу чудна мисла која го навела да го изговори, да ја изговори познатата и подоцна многу пати спомнувана реченица: «Сега знам дека ништо не знам». Ви благодарам, Мирјана. Ви благодарам и вам, драги гледачи, за вниманието и за остапеното време.